Во рамки на посетата на Соединетите Американски Држави, остваривме повеќе средби со високи претставници од безбедносните структури на Соединетите Американски Држави. И тоа со директорот на Diplomatic Security Service на State Departmentот, господинот Николас Колоре, со директорот на ИЦИТАП, господинот Грегори Дукот, со заменик директорот на FBI, господинот Кристофер Раја, и со директорот на Бирото за меѓународни наркотици и спроведување на законот, господинот Дейвид Бедард. Во рамки на состаноците беше потврдено стратешкото партнерство помеѓу Соединетите Американски Држави и Македонија, особено во делот на безбедноста, значењето на Македонија како држава која што е во срцето на Балканот од аспект на стабилност, како за Балканот, така и за Европа, и разговаравме за повеќе теми кои што се од заеднички интерес, како што се борбата против организираниот криминал, борбата против трговија со дрогата, борбата против тероризмот и секако борбата против трговија со луѓе. Оваа посета и овие состаноци се од особено значење за Македонија и од особено значење кое што уште еднаш го потврдува стратешкото партнерство со нашите сојузници.